Истражувањето кое што било спроведено во Британија покажува дека од 25 одсто од луѓето кои што консумирале ориз, 6 одсто од нив имале зголемен ризик од смрт. Тоа значи дека јадењето премногу ориз го зголемува ризикот од срцеви проблеми кои што можат да доведат до смрт. Науката вели дека хемикалиите природно се собираат во зрното и поврзани се со многу болести, меѓу кои и карциномот, но и болести на џигерот, што во посериозните ситуации може да биде мощно опасен. Оризот широм светот се користи како диетален оброк, кој што го конзумираат огромен број луѓе. Меѓутоа, глобално проценето е дека арсенот кој што се наоѓа во зрното ориз виновен е за над 50.000 предвремени смртни случаи годишно. Арсенот природно се појавува во тлото и се зголемува на местата каде што за наводнување се користи хербицид врз база на арсен или пак вода обложена со токсини. Оризот се одгледува во поплавени услови и тоа го извлекува арсенот од земјата во водата. Пред можната апсорбција на арсението, оризот е посебно погоден затоа што арсенот се меша и со други хемикалии кои што растението го апсорбирало по пат на коренскиот систем. Наравоучението е што и да јадете, јадете со мерка.